издадени се 43 прекршочни постапки се отпочнати, односно изречени се 36 санкции со глоба, платен налог, а исто така покренати се 2 кривични постапки. Најниските глоби се 3000 евра, највисоката глоба изречена оваа година е 20000 евра. 20000 евра е изречена за една оранжерија во Градско. Тука имавме една информација пред 2 дена чинам. Државен инспектор за животна средина беше добил пријава дека е излеано мазут во Вардар.